Наш гостин денеска доктор Бесник Зекири, директор на Институтот за белодробни заболувања Козле. Чинам дека без разлика што е таков период од годината, овој период од годината и наназад години секогаш била преоптоварена клиниката Козле. За каква е состојбата, која терапија добиваат децата кои што се хоспитализирани, но оние кои што се испраќаат дома и во моментот што е најактуелно, дали инфлуенцата, дали алергиите, дали респираторните вируси или можеби ковидот кај децата. Одговор на сиве овие прашања. Добро утро. Добро утро, добро ве најдовме. Докторе, ви благодарам што сте утринава заедно со нас, иако знам дека вие и персоналот имате навистина полни раце работа изминатиот период. Наназад години, доколку погледнеме, некако короната многу не сврти и не насочи да проверуваме како е исполнет капацитетот по клиниките, но наназад години пред короната, ова бил периодот кога секогаш имало поголема фреквенција во Козле. Да, како што рековте, значи и пред короната, значи во нашата установа во ова време секогаш биле полни капацитети, зашто е временски сезоната на грипови, значи на нормален грип, а поготово последните 2 години, значи бевме преполнети и со ковид пациенти. Доброто во тоа е што сега бројот на ковид пациенти е многу мал, моментално во нашата установа, значи имаме 2 дечиња кои се позитивни на коронавирус, но последните 2 месеци бевме стварно преполни, значи немаше ни слободни кревети, некојаш и еден кревет го делаа, да кажеме, брат и сестра помали, зашто секојаш, знаете, кога ќе биде болен едниот од фамилијата, секојаш има болен и друг, или поголемиот брат, или помалата сестра. Тоа е ланчен систем. Тоа е ланчен систем. Моментално, може да кажеме, овие последни 2-3 дена, од почетокот на неделата, некако почна да стивнува, да паѓа бројот на децата кои доаѓаат во нашата установа, а и во други болници или во други установи. Тоа е добрата вест. Верувам, тоа се должи на тоа зашто веќе не се во школските клупи децата, а исто така не се и во градинките или таму кај што бројот на инфекции расте од едно на друго дете, така да ние моментално, значи са Бајлево, значи имаме во нашата институција 55 дечиња, значи повеќе на што беа порано вчера, завчера ги пуштивме дома. Има помалку пациенти кои доаѓаат и кои се за хоспитализација и исто така и по амбулантите бројот е благо паднат, значи сега имаме за едно деноноќе на прегледи, значи имаме некаде од 120 до 150 дечиња, а претhodно беше значи од 150 до 200 дечиња на ден. Очекувавте по јакиот, да речеме, бран да дојде една недела или 2 стивнување, но кое е сега предвидувањето за од 23 ќе почне школската година? Па така, значи заради тоа што рековме зашто не се во школските клупи децата, ние очекувавме дека сега ќе има благ пат, ама сепак тоа кога ќе се вратат сите во школа или во градинките децата после празниците, сепак таа бројка ќе се покачи. Очекувате да збукне повторно? Па така се предвидува. Ние веруваме, значи ако и тоа и апелот, значи и вашиот и нашиот апел, значи на родителите да ги чуваат децата, поготово сега кога не се во институциите каде што има групирање на деца, да ги чуваат дома и да се грижат за нив, за да не биде тоа веднаш на почетокот на второто полугодие да бувне повеќе. Значи тие деца што се болни, што се со лекарства, исто така може да продолжат со терапија во домашни услови, да не се враќаат во школските клупи само затоа што е временски дека треба да се вратат, туку да се грижат да се вратат во школските клупи тогаш кога ќе бидат безбедни за да се вратат, безбедни за другарчињата и безбедни за другите кои се во школските клупи. Па се надевам дека научивме веќе и родителите дека свеста мора малце повеќе да ни работи, кога се школските деца во прашање да, но и оние кои што се најранливи, оние од предшколска возраст, што во моментот е актуелно, затоа што имавме навистина денови со високо аерозагадување. Ја завршивме годината по вашите изјави, кои што ги следев изминатите денови, ја завршивме годината со респираторните вируси. Тогаш беа навистина во полнек, дури имаше ваши изјави и дека аерозагадувањето кај некои деца предизвикало алергии. Да.
сега, па грипот велите, го споменавте, инфлуенцата ја споменавте како поактуелна сега. Што можеме, испоминавте 2 дечиња имаме со ковид, што може да кажеме за една општа слика, како се движат вирусите? Па така, на почеток, значи некаде 11 месец, значи поактуелен беше синцитијалниот вирус, значи тој ги погаѓаше повеќе децата и поготово најмалите дечиња, значи од 0 до 3 години. И сите 80% од пациентите што ние ги имавме беа на таа возраст. Доброто беше што поголемите деца или децата од школските години, значи не беа толку јако засегнати, да кажеме, тие беа по бројки во тој период. Да. Но сега последните 3 недели може да кажеме, значи повеќе почна да се јавува грипот или инфлуенцата А, така да тој ги имаше фатно, значи и помалите дечиња и поголемите, значи и тие на школски години, но сепак за во болнички установи повеќе остануваат децата испод 2 години, значи и сите тие дечиња може да кажеме се со поблак имунитет или сите тие дечиња поранливите групи се тие зашто може да се каже сигурно заради поминување на ковидот, значи сите тие беа во домашни услови, чувани така да кажеме во стаклено звоно и сега се враќа тоа губитокот на имунитетот, значи тие се чуваат дома, не беа во институции каде што може да поминат со други деца, така да на тоа веруваме сите, се должи на тоа дека сите дечиња испод 2 години, значи беа поранливата група и сите 80% децата беа тие по нашите установи. Сега моментално за децата кои се во школските години, тие само со терапија значи не им е потребна терапија во хоспиталните услови, туку само со добена терапија од матичен лекар, од други установи, значи од други градови, па некогаш испратени и кај нас на контроли, така да тие поминуваат поблаго и имаат поблаги симптоми. Ке зборувам и за тоа дека од цела Македонија доаѓаат кај вас, ке зборувам и на таа тема. Сепак сакам да ве прашам во делот на терапијата. Каква терапија препорачувате? Во изјавата исто така велите и дека во овој период родителите малку повеќе да ги чуваат децата. Препорачувате некоја витаминска терапија, грижење малку повеќе во делот на исхраната. Значи што е она што примарно се разбира врз основа на клиничката слика вие следите и кога треба и терапија антибиотска и така натаму, верувам дека и тоа припишувате, но во првите редови каква терапија вие препорачувате? Па така, значи ние секогаш во ова време зборуваме за вирусни инфекции, значи поготово во домашни услови не треба да се дава секогаш антибиотик, значи или на своја рака да се зема антибиотик во апотека, зашто сега може секој да оди во апотека и да зема антибиотик. Да, приватно да си го плати, но тоа не е сврхата на тоа. Значи, најдобро кај вирусните инфекции, значи првично, зависно од тоа со што симптоми почнат, значи зашто почнува со течење на нос или затнат нос, значи од апотеки најдобро да се купуваат раствори кои се за носот, значи раствори за инхалации кои може да се користат дома, а исто така значи солена вода, значи не може да кажеме препарати со имиња, значи да се користат само за да се стават на нос и исто така да се користат повеќе течности, значи чаеви, топли напитоци и супи, значи се што е домашно. И исто така, значи, во ова време, значи, имаме и овоша кои ги имаме по маркетите, каде што може да се купат и зеленчук. Значи, сите тие треба да се консумират и зеленчукот да се спрема дома, значи да биде домашна храна и да биде повеќе со минерали, со витамини, со протеини и така да првично, значи, 3-4 први денови кога гледаме дека само има на горните респираторни патишта, значи не е поминато да кажеме во долните патишта, додека нема кашлење, додека нема температура. И кога ќе добие детето температура, не секогаш треба првично, мислам пак се враќам, не треба веднаш антибиотик, треба се прати температурата, значи не пред 38 степени не се дава и парацетамол, зашто се остава организмот, значи да зајакне или да зајакне имунитетот, значи се препорачува само над 38,5, тогаш ќе може да се помине, да се применува со парацетамол, антипиретици и после тоа, ако пак и температурата повеќе од 24 часа или повеќе од 48 часа не стигнува, тогаш треба да се јавиме
кај матичниот лекар или во матичната установа, за да се види, значи, со детето, што рековме, тоа почнува као вирусна инфекција, но после Така. со анализи ќе се види дали е тоа веќе вирусно, дали поминува во бактериско, и стручните лица ќе одлучат дали треба антибиотик или каква терапија треба во домашни услови или да се хоспитализира. Инхалациите ги споминавте, чинам дека нешто многу популарни стана инхалациите, инхалаторите. Дури по оние групи на Facebook мајките се советуваат превентивно децата да се инхалираат. Тоа е во ред превентивно? Што значи тоа превентивно инхалација? Или треба симптоматологија кога ќе? Симптоматологија повеќе, значи не може превентивно, значи без да има детето ништо да се прави инхалација, значи само кога ги има овие симптоми на горните респираторни патишта, значи тога се препорачува да се прават инхалации. Порано се праве само инхалации со, да кажеме, чаеви или со чај од камилица, но сега имаме инхалатори, имаме препарати кои ги има и по апотеките, кои може да се користат за инхалации и тоа ги ослободува горните дишни патишта. Така да препорачуваме само кога има симптоматологија, значи кога почнува со течење на нос, болки во грлото, црвенило во грлото и во тие денови, значи може да се користат инхалации во домашни услови. Докторе, имаше деца кои што беа и на кислородна поддршка. Не знам сега има во моментот хоспитализирани такви дечиња? Да, моментално денеска имаме две дечиња кои се со кислородна поддршка. Во принцип тие се помали дечиња и тие се сите дечиња кои ги примаме првично, првиот или вториот ден. И значи тие во првите денови, 2 до најмногу 3 дена примат и кислородна поддршка, кажувам најмалите кои имат потреба, но не сме имале дете кое, мислам, седело, зашто сите деца седат некаде од 7 до 10 дена во нашата установа, да има потреба за сите денови да има кислородна поддршка, значи тоа е само првите ден-два додека да се достигна сатурација и тоа е во принцип кај децата кои веќе се со бронхопнеумони, значи не се деца кои имаат само горни респираторни проблеми. Да, се следи клиничката слика. Што препорачувате на дечињата кои што се со кислородна поддршка и кои ќе бидат испуштени дома? Па тие дечиња, значи, кога одат во и дома, во делот на терапијата, освен терапијата што се дава во институцијата, значи, ако има потреба да се продолжи антибиотикот во домашни услови, да, и повеќе, значи, исто така одат со инхалации, значи, повеќе мина деца кои лежат, значи, потоа продолжуваат со инхалации некаде 2 до 3 недели во домашни услови, значи, и кога не прима антибиотик во домашни услови, значи, исто така... Терапевски инхалации се да, тие? терапевски Да, не се само со солена вода, предпоставувам. Не, терапевски, значи, се припишуваат од нашите лекари, значи, терапијата која треба да ја користат во домашни услови, тоа после продолжува до 2 до 3 недели и потоа пак после тоа време кога завршува инхалација, исто така доаѓаат на контрола за да се види дали целосно е, да кажеме, оздравен пациентот или детето, или во принцип инхалациите се прават за да се прочисти и белодробијата, значи да не остане инфект или да нема веќе во телото или во организмот да не остане ни еден инфект и тоа дете може да кажеме после 2-3 недели кога дојде на контрола веќе е целосно оздравено и тоа дете значи може да се врати целосно во сите институции, значи без разлика дали се тоа школи, дали се градинки и може да кажеме дека е здраво и нема да пренесува ништо на своите другарчиња. Колку е важно да се направи таа контрола? За да се види, затоа што дали секогаш ако има нешто останато, јавува некои симптоми кои што може да се забележат или може потајно да си работи па по некое време да излезе како симптом. Па така, во принцип сите родители се грижат за здравјето на детето, значи кога ќе им се каже дека мора да се дојде, да кажеме има и дечиња кои треба да дојдат и после една недела на контрола доаѓаат и после 2 недели, и после 3 недели. Значи тоа е многу важно затоа зашто не може да процени родителот, може да процени за симптомите првично или може да каже дека е подобро, но сепак на крај треба контрола која треба да се прави од професионалец, значи од лекар и за да се види значи и со испитувања и ако има потреба значи и рентгенграфи за да се процени дали детето веќе е целосно здраво и дека како што рекоме дека може да се врати во сите сфери на животот, значи без да се грижиме дека има останато нешто во неговиот организам и да се плашиме и за здравјето на
другите дечиња. Кај вас поминуваат деца од цела Македонија и изминатиот период што лоциравте како најголем виновник за збукнувањето толку многу на респираторните вируси, на појавување на алергии, несоодветствено за зимскиот период, за декември месец, јануари? Да. Па по принцип во нашата установа доаѓаат од цела Македонија, зашто е единствена таква установа. Во сите градови има педиатриски одели, има педиатри, иако недостаток на педиатри е во широк поим, значи во сите болници или во сите ни приватни установи нема доволно педиатри во цела држава, така да повеќе и поради ова патологија, да кажеме, пулмоналната, сме единствена и така да доаѓаат од сите градови. Во принцип, сите деца се згрижуваат во градовите од каде што доаѓаат, но тие што, да кажеме, и кога доаѓаат на контрола и кога се гледа дека не поминало како што треба болеста или инфекцијата, или кај тие што после 2-3 дена дадена терапија во тие установи не реагира, не оди на подобро. Као што рекам, дека ние сме професионални само за таа болест, така да во консултација, значи многу болници прво се консултира, значи дали треба да се испрати детето, значи од друга установа во нашата установа. Во последно време ние немавме капацитети за да ги примеме сите деца, па имаше... Убаво и за тоа малку да објасните, докторе, со какви капацитети располагате. Реалната слика. Па да, реалната слика дека ние имаме капацитети некаде 70 дечиња да примаме во нашата установа, зашто сите соби се со едно или со две дечиња. А во периодот, рековме порано, месец-два уназад, значи ние имавме по 200 дечиња на ден. Значи за еден ден може да се наполнат колку 3 капацитети на нашата болница, но капацитетите се тие и во нашата установа фактично останува само децата кои беа најзагрозени и најмалите, што рековме до 2-3 годишна возраст, а другите, значи по консултација, по преглед, по направени испитувања, значи исто така беа испраќани во матичните установи, значи таму да ја примат терапија, а исто така соработуваме, значи секогаш и за други болести, но и за ова патологија и со детска клиника, зашто и тие имат оделение за пулмоалергологија, така да и дечиња од Скопје, а и други градови, значи беа испратени, значи исто така и на клиника за детска патологија, за детска пулмологија да бидат примени таму и соодветно да се лекуваат. Има и дечиња кои одат и директно таму, значи или од други установи, така да секој сме биле во контакти со нив за места, значи кога имало потреба, значи од кај нив да се префрлуваат кај нас или од кај нас да се префрлуваат до детска клиника. Така да во ова убаво е ова да малку да го позборуваме, затоа што с оглед на фреквенцијата на болни дечиња кај вас изминатиот период имаше многу незадоволни родители, долги чекања, нема место, преоптовареност. Вие кажувате реалната ситуација. Исто така мора и да во контекст на ова да кажеме и со колкав персонал располагате. Кажавме дека низ целата држава има недостаток од медицински персонал, особено кога се педиатрите во прашање. Сепак се излегува во пресрети, верувам дека докторите, сестрите кај вас навистина макротрпно работат изминатиот период. Па така, последните 2 месеци ние ги изголемивме капацитетите, значи докторите, сестрите, тие се со број, значи не може да донесеме веднаш нови, но ги капацитетите на амбуланти, например, наместо 2 амбуланти кога работеа за приоритети или за итни случаи, ние направивме 3 или 4 амбуланти работеа. Наместо амбулантите кои беа по термини, значи по 2-3 амбуланти на ден, значи ние направивме 3-4 амбуланти. Наместо по 20 лекари кои дежураат, значи кои дежурат на дежурство, ние ставивме по 4 лекари, за да можат сите дечиња што доаѓаат да бидат прегледани, значи зашто не може да се врати ни едно дете зашто е дојдено со да кажеме со проблеми кои не може да се решат и дома, а не може да се решат и во други институции. Така да имаме такви проблеми што велите вие дека капацитетите се тие и значи кога има премногу, да кажеме, зашто тие се амбулантите, една е лабораторија, еден е рентген техничар или еден доктор рентгенолог кој треба да ги прегледува снимките или тој кој што треба да ги дава резултатите во лабораторија и секогаш кога има голем број, значи иако ние ги зголемивме капацитетите,
толку колку што можеме да ги зголемиме, но сепак некогаш мора да се почека, значи некогаш имаше да се почека и пред амбуланта или пред лабораторија и до пола сат, така да секој се работи за дечиња и ние сакаме на сите, значи да им удоволиме и да направиме најдобро за сите, но секогаш имаше некогаш редици, но сето тоа кога е за здравјето на детето, значи никогаш немаше проблеми или немаше конфликти, да кажеме, со пациентите, со лекарите, така да Добро, ова не коди во контекст на граѓаните дека сепак стручен тим има кој што работи таму, дека најдобро ќе бидат и прегледани и изгрижени децата и дека треба да се има трпение сепак кога се доаѓа кај вас. Ве прашав како главниот виновник за периодот за ситуацијата, каде го лоцирате, затоа што ги следе вашите изјави, многу насочувавте внимание кон аерозагадувањето. Предупредувавте децата, малите да не ги носат надвор. Дури велевте до 5 годишна возраст да не се изнесуваат. Да, па еден од причинителите на болестите на респираторниот систем е секако аерозагадувањето. А во последно време, значи, беше топ тема не само во Скопје, но и во други градови имаше загадување. Мислам дека како што велите и цел Балкан. Така да и тоа влијае и за акутните болести што зборуваме, но исто така влијае и за алергиите кои децата ги имаат, значи ние секојдневно освен патологијата што е акутна, значи доаѓаат на контроли и деца со алергии, значи на кои им се дава помошта и на кои исто така и за нив има хоспитализации кои треба да седат, кои треба да се лекуваат за да не помине тоа на повисоко ниво, да кажеме, или болеста да не прогредира. Така да, тоа е едното од причинителите зашто зголемен број, а исто така и времето, како што рековте, значи времето е за вируси и за временските непогоди, значи има прелади, дечињата, значи одат в школа, се враќаат дома, не се исти температури, значи во домашни услови, во институциите, така да и сега последната вест дека еве и по 2-3 дена од времето, значи ќе бидат дома, значи ќе се вратат во школските клупи на 23-ти, тоа е позитивно, да кажеме, за децата, зашто сепак и аерозагадувањето, а и температурите се ниски и се предвидува во идната недела да бидат многу ниски температури, така да верувам во домашните услови за децата ќе биде подобро да ги поминат овие денови, за да после навраќање на школските клупи да нема избувнување или поголем број на дечиња кои ќе се вратат во нашите установи. Значи тие да бидат во установи каде што треба да бидат, во школите, а не да бидат по болниците. Така е, докторе, би сакала да го заокружам разговорот со прашање со оглед на тоа дека докторите веќе почнаа да препорачуваат за возрастните да носат хируршки маски кога излегуваат надвор. Што ќе препорачате вие за децата да носат хируршки маски како подобро решение за аерозагадувањето кога ги изнесуваме надвор, или пак да бараме решение каде на почист воздух да не ги затвараме со маски? Па најдобре е да се најде за овој временски период додека се на распуст, да кажеме, да се најде место каде што тие може слободно да дишат, значи каде не е загадувањето, значи тоа да биде по планини, на повисоки места, а само кога е неопходно, значи да излегуваат, да кажеме, по улиците на градот, и тогаш и за големите, а и за малите добро е да се носат хируршки маски, зашто загадувањето е високо и тоа влијае. Значи и поготово кога одат во места каде што има повеќе, да кажеме, луѓе или повеќе деца. Моловите, да речеме. По моловите, а исто така и по игротеките, кога да се избегнуваат, најдобро во ово време да се избегнуваат места каде што има многу деца или каде што има многу луѓе, така да најдобро е само на места каде што е почист воздух, значи нон-стоп колку што може таму да бидат и децата, а исто така и возрастните. Докторе, ви благодарам за издвоеното време. Благодарам што бевте гости. Се надевам дека, како што видите, наредниот период ќе резултира со непредвидувањата да се остварат, дека ќе збукне повторно, туку да остане вака мирно и стабилно, да ја протуркаме зимата, па живи здрави да се видиме и на други теми да поразговараме. Така, се надеваме, значи тоа да биде враќање, нормално враќање во школските клупи, да не биде тоа
што рековме, да се враќаме по нашите институции и се најдобро и за децата и за возрастните. Благодарам. Благодарам ви.